Дали сметате дека треба да се покачи минималната плата? Да, да. 500 евра. Да биде минималец. И после да се покачува. Нормално дека треба да се зголеми. Минимално 500 евра, 30.000. Кој може да опстане со 22.000 сега? Фамилија со две деца во школа, лудница. И треба. Ако што покачуваат овие во собрание за неработење, така треба и работнициве да си се покачат. Во два аспекти погледнато, мислам дека се спротивставени мислења. Луѓето кои што се на минимална плата очекуваат со право да им се зголеми. Но мислам дека многу често се превидува ситуацијата на луѓето кои што се на минимална плата, а се самовработени. Тоа значи дека автоматски им се зголемува и износот на придонеси кои што треба да го платат за да дојдат до минималната плата. Така што моето мислење е поделено во поглед на тоа. Значи, не е да 30.000, него минимум 50.000. И за овие трошоци на живот, кои што се релативно исти во цела Европа, не само во Македонија, значи имаме најскапа, со бензинот сме тука некаде во Европа, со храната сме тука некаде, просечната плата на Запад е 2,5, 3.000 евра. Па минималната плата во моментот во однос на стандардот е доста мала и би требало да се покачи, али колку се можностите на владата, тоа јас не можам да знам. И мислам дека во иднина би требало да поработат повеќе на тоа за да се покачи. За да живеат луѓето малце подобро во однос на тоа, не само за минималната плата, мислам дека и пензиите како и социјалната помош во оваа држава се на многу ниско ниво, кое ниво стварно е многу под стандардите на другите држави, а сепак тежиме кон Европска Унија.